Поради долгата и бавна постапка за изработка на патни исправи пропаѓаат абсолвентски екскурзии, реагираат од туристичките агенции. Откако се сликале за пасоши, откако поминале законски определените работни денови за изработка на документите, студентите не ги добиле пасошите, а со тоа го пропуштиле студентското патување низ Европа. Со ова во загуба се довеле и студентите и агенциите. Во моментов се доцнат по повеќе од 30 дена една патна исправа, кога настапува сликањето на луѓето и ево имаме класичен проблем. Студентите кои требаше да патуваат на екскурзија, до денес не успеа да ги извадат пасошите, а денес е последен работен ден, во понеделник веќе се заминува. Една група од 2-13 студенти, за жал, нема да патуваат на абсолвентска екскурзија, тоа паѓа се на наш трошок. Од туристичките агенции побарале објаснување за овој проблем од СВР Битола. Од таму им рекле дека проблемот е во Скопје. Апелиравме до сите, знаја постапката во полиција дека се работи за екскурзија за студенти, меѓутоа од Битола едноставно не можеа да помогне заради тоа што проблемот беше во Скопје. Така ни беше образложен. Закочена е сегде работата. На шалтери нема точна информација ни дат кога ќе стигнат. Викат со наредната пратките поминаат, деновите поминаат, студентите нема да можат да пратуваат. Од МВР не информираа дека постапката за изработка на личните документи, односно на патните исправи, генерално заглавувала поради недоволниот капацитет на службите, чија работа се блокирала поради изголемениот број на барања за пасоши. Од агенциите стравува дека овој проблем ќе се повтори и за средношколските екскурзии, кои треба да се реализираат во април. Ни следува средношколски екскурзии, баш вчера на тоа тема разговаравме. Повеќето ученици имат стари пасоши, а временски вака гледано тешко веројатно дека сега првен не можат да стигнат на ред да се сликат, а и ако се сликат тешко дека ќе ги земат пасошите. Ваквите забелешки агенцијата ќе ги достави до Асоцијацијата на туристички агенции на Македонија.